Денешниот 14 февруари, во кој градот и котината се гушеа во густата магла, верниците од Кочани и околината го прославија со собор и во духот на христијанското празнување на големиот празник Свети Васили Велики во истоимениот манастир на Пониква. Речиси пролетните временски услови со чисто небо и јасно сонце го поттикнаа оптимизмот кај сите кои беа дел од празнувањето, за што сведочи веселата атмосфера со музика, ора и песни. По свечената празнична литургија, со која чиноначалствуваше владиката Иларион, при што беа благословени даровите од кумовите, верниците со свеќи и молитви посакаа оваа година да биде подобра и поуспешна од претходната, а кон таквите молитви и желби се приклучи и владиката Иларион. Нека е честит и вечен празникот, посветен на обрезанието Господово, посветен на светиот Васили Велики, кого што го славиме, мудроста на црквата Христова, голем учител и богослов, на кого што е посветен и овој манастир, а воедно и нека е честита и благословена новата црковна година, 2020. Господ Бог нека подари многу здравје, благослов, мир и љубов и разбирање меѓу луѓето. Старите кумови им ги предадоа иконите на новите, кои ќе бидат организатори на летната манастирска слава, како и на зимската, со верување дека годината ќе им биде поуспешна. Инаку за верниците беше приготвен традиционалниот манастирски ручек за здравје, кој беше благословен од владиката Иларион.